Тажна историја. Една зимска ноќ, на белиот снежен рид на целото, беше никнал голем џин, снежен човек. Никнал ли, од север ли дошол, или пак го направиле некои деца, тоа не се знаеше точно. Но сите мислеа допатувал од некаде. И луѓето, одејќи накај водениците, го видоа уште првиот ден и му се чудеа. „Браво, тоа ти е Снешко ипол, нема што.“ А тој, како да го разбираше говорот на луѓето, па само се гордееше од височина. „Гледајте, цел слон, никој не е како мене. Имам капа од тенџере наклапушено на глава. Носот ми е од пиперка, полута од 100 кучина. Очи имам два јаглена. Кожув дебел девет педи, а метлава ми служи место пушка и од ништо на светов не се плашам.“ Стоеше така со денови и недели белиот снежен човек на ридот. Крај него свиреше горнакот лут и сечлив. „Дувај, братко,“ му зборуваше Снешко на северецот, „скамени го моето срце од лед, та да не знае за болка, страв и студ.“ Една ноќ покрај него помина изморена срна. „Чичко, кажи ми каде да се сокријам, ме гонат гладни волци, слушај како вијат, ау, ако ме фатат.“ „Јас не се разбирам од такви работи,“ надуено рече белиот човек. „Моето срце е ледено и не знае за жал и страв. Само спасувај се ако ти е мил животот, како знаеш и умееш. Навистина, ти немаш топло срце од месо и крв како другите луѓе. На ваква зима и најлошиот ловец би ми помогнал. А ти, ех, каков си ти,“ заврши срната и со две солзи на очите си отиде. По срната доскока зајакот. „Дедо, можам ли овде да се засолнам? Ме гонат кучињата, а и снегот ќе ме затрупа.“ „Оди си одовде,“ му одговори горделивиот Снешко. „Моето срце е ледено, не знам за страдање и сожалување.“ Кој да дојдеше да го помоли за нешто, да му побара помош, лутиот старец го одбиваше. Мислеше, ќе остане тука вечен, строг и непобеден господар на снежниот рид. Но сечко го однесоа лудите и матни ветришта. Топлите зраци на мартовското сонце почнаа да го разјадуваат снегот. Овде-онде се наѕираше црна земја. Токму тогаш во грамушката, покрај босите нозе на Снешко, се роди кокиче. Тоа личеше на розово ѕвонче што го пратила пролет, сите заспани да ги буди од сон и да разгласи за нејзиното пристигање. „Еј, дедуле, стари мршав,“ ѕвонеше кокичето, „ајде, дигај си ги парталите, зашто од тебе не можам да го видам сонцето.“ „Охо, види што дочекав,“ се чудеше старецот со ледено срце. „Едно мало и никакво устиче да ме навредува, бре!“ Тогаш сети како целото тело му се разгловува, го болеа коските и се почувствува многу уморен и стар. „Помогнете ми, умирам,“ молеше болежливиот старец. Но никој не можеше да му помогне, само кокичето тихо заѕвони. „Помина твоето време, старче.“ Едно утро, одејќи кон водениците, луѓето забележаа дека јужниот ветар преку ноќта го стопил снегот. Му ја дал по капата. На ридот го немаше ни гордиот џин, снежниот човек. „Каде е Снешко?“ прашаа тие. „Каде ли отишол?“ Можеби едноставно исчезнал како што се родил. Можеби отпатувал од каде што дошол, или пак децата го растуриле како што и го направиле. На зелениот рид беше истракалано едно тенџере. До него пиперка и метла, а во младата трева се црнеја две јагленчиња. „Кутриот старец, сѐ заборавил бегајќи,“ рекоа децата, „дури и очите си ги заборавил.“